Државниот завод за статистика ги известува заинтересираните лица кои сакаат да се ангажираат во спроведувањето на пописот на населението, домакинствата и становите во Република Северна Македонија во 2021 година. Во својство на реонски попишувачи и реонски структури, дека јавниот конкурс наместо до 5 август ќе трае до 12 август годинава. Заинтересираните кандидати може да достават електронска пријава која е достапна на веб страницата на Државниот завод за статистика до 12 август. Кандидатите што ќе се пријават, потребните документи ги поднесуваат исклучиво во хартиена форма по поштај во Државниот завод за статистика, улица Даме Груев број 4, поштенски фах 506, најдосна до 16 август 2021 година или на денот на закажаното тестирање во просториите каде што ќе се спроведе тестирањето.